И годинава на празникот Водици иконите ќе бидат на лицитација. Сите верници кои се заинтересирани да купат ќе можат тоа да го сторат на денот на Водици, непосредно по завршување на литургијата, информираат од Кочанскиот храм Свети Великомаченик Ѓорги. Иконите се продаваат по цена од 500 денари па нагоре. Потоа верниците ги чуваат дома 40 дена, пошто ги враќаат во црквата. Кај верникот што зел икона на лицитација, за тие 40 дена доаѓаат негови роднини и пријатели и прават поклони пред иконите за здравје и среќа во текот на годината. Свештениците не сакаа да коментираат за тој настан, само рекоа дека и годинава ќе има икони на лицитација. Некои верници пак помалку се скептични на лицитирањето на иконите, зашто реагираа и минатата година. Други пак даваат големи суми на пари за да земат икона. Како и да е, црквата го поддржува настанот, бидејќи поголемиот дел од средствата собрани од лицитацијата, велат свештениците, ќе бидат наменети претежно за сиромашните.